Делчевскиот фестивал Дозора, кој ги следи светските трендови за забавна електронска музика, годинава по пети пат ке собери илјадници млади од регионов, но и пошироко. На местността Кулата во близина на Делчево, на 30 јули е најавено новото издание на фестивалот, кој на младите им нуди алтернативен тип на забава, граден врз идејата на светски познатите фестивали од типот на Озора и Екзит. Таа година сакаме фестивало да го подигнем малко на по-високо ниво. Бидејќи гледам, според податоците од интернет, што ги имаме на официалната веб страна, дека има огромна заинтересираност. Значи, имаме објавено конкурс за волонтери и веќе имаме од цела Македонија заинтересираност, покажува младите. Фестивалот започна да се одржува во Делчевското село Стари Стевник, каде се собираа по стотина млади, но поради големиот интерес фестивалот се пресели на поширока локација, каде ќе има можност и за кампување. Целите на фестивалот, освен забава, се и промоција на градот, но и на млади уметници. Промовирање на градот, промоцијата на градот планираме, например, ќе имаме повеќе причина повеќе да ги поканиме нашите другари студенти, што се знаем од другите градови, ќе имаат причина зошто да го посетат нашиот град. Да дојдат тука да кампуваат, да одседат ден или два, па и другите сите заинтересирани. Притиснати од големиот интерес за фестивалот кој најавува престој на илјадници млади луѓе од сите краеви на земјава, се бара поголема поддршка и од Општина Делчево. Организацијата на фестивалот иде малку потешко, бидејќи немаме никакви финансиски средства. За жал, во претходните години се беше на волонтерска база и немавме прилив на средства за да може да инвестираме сега повеќе од нас, и начинот на организација се го шири со собирање на средства, помош, изнемување, донација од општината, донација од фирмите, од бизнис сектору. Фестивалот Дозора, промовиран преку Фейсбук, се издигна сам од анонимноста, благодарени на ентузијазмот на младите од Младинскиот совет.